англиски ќе зборувам. Иако би сакала да зборувам и македонски, дами и господа, драги пријатели, колеги, господин Дарала, најпрво, дали ме слушате, дали е се во ред? Ви благодарам многу што ме поканивте да ви се обрадам на оваа многу жешка тема. Јас на вистина го поздравувам денешниот настан. Второ, исто така, дозволите ми да се заблагодарам на организаторите за нивната исклучителна флексибилност, кои го поместија времето на започнување на настанот порано, поради тоа што британскиот државен министер е во градот и мислам дека би требало да искористам можноста да се видам со него. Во правоста. Од мене побаравте некои воведни забелешки во однос на многу широка тема. Ке имате три круга на прашања, на теми, за целокупната ситуација, за договорот од Пржино и за клучните пречки, доколку соодветно сватив. Ова е навистина многу разнолика агенда. Дозволите ми да започнам со зборовите дека навистина ми се допаѓа името на вашата организација, Цивил. Латинската основа на Цивил доаѓа од зборот Civis, граѓанин, и се однесува на лица кои учествуваат во политичкиот процес, кои дебатираат, поставуваат барања и ги одбрануваат своите права како граѓани. Разликата во францускиот јазик меѓу citoyen и буржуаз е во смислата на самиот збор. Буржуаз или представник на буржуазијата може би има некои конкретни имотни права, меѓутоа ситоенот, односно граѓанинот, е оној кој се залага за учество како и за еднаквост, слобода и солидарност. Плурализмот на ставови и мислења е клучот за постоењето на жива демократија. Единствено преку конкуренција на концепти може да се најде вистинскиот. Спротивставените ставови не треба да представуваат закана, туку на нив треба да се гледа како на покана за дебата и размена. Живописно граѓанско општество е одлучувачки генератор за општеството како целина, а особено за политичкиот систем. Граѓанското општество во Македонија широко го прифаќа овој концепт, како што можев да посведочам, со тоа што учествував на многу голем број на настани. Меѓутоа, оно што понекогаш недостасува е врската меѓу многуте добри идеи кои беа изразени и нивното спроведување. Јас ве охрабрувам да вложите напори во барањето на одговорност од пратениците од вашиот регион или вашиот град, за да одговарат за она што било сторено. Договорот од Пржино е друга тема. Тој е се уште жив, активен и некои делови се веќе спроведени. Многу други делови се уште се во тек. Никој не знае дали навистина ќе има избори на 5 јуни. Но тој датум, роден ден слави Игор Стравински, и тој факт во секој случај е сигурен дека ќе се случи. Адам Смит исто така. Ова го открив утрово, така што доста важни личности. На страна шегите, изборите не означуваат крај на еден процес. Изборите се само еден од многуте чекори кои земјата треба да ги преземе за да ја поврати својата евроатлантска перспектива. Каква била влада која ќе се создаде од тие избори, ќе биде повикана на одговорност во однос на евроатлантските политики врз основа на обврските предвидени во договорот. Тие вклучуваат итни приоритетни реформи, извештајот на Прибе, и препораките содржани во извештаите за напредок на државата. Краткорочно гледано, расчистувањето на избирачкиот список, балансираното медиумско известување и одвојување на партијата од државата, кој ќе означи крај на заплашувањето на гласачите од страна на јавни и државни службеници, се во овие обврски ќе бидат клучни за да ги надминеме пречките кон веродостојни избори. Некои од чакурите се преземени, но понатамошен напредок во сите три области е од големо значење за да им се даде еднаква и фер можност, шанса
гласа на сите политички партии на изборите. Еден многу позитивен чекор беше постојаното разгледување и проверка која граѓаните го упатуваа кон гласачкиот список. Граѓаните си ги имаат обврска да се надоврзат на нивните желби и да осигураат дека Државната изборна комисија постапува според нивната воја. Се надевам дека сегашниот активизам ќе се зачува и ќе води кон посилна вклученост на граѓаните во други политички области. Германската амбасада со гордост дава поддршка за проектот «Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани», со кој се подигнува јавната свест за проблемите на национално ниво и за можностите кои што им се даваат на граѓаните за да се чуе нивниот глас. Проектот напред пак овозможува долгорочно наблюдување и следење на изборите, граѓанско образование и мобилизација на граѓаните и подигнување на свеста. Продолжете со добрата работа и ви посакувам успех во понатамошното водење на проектот. Тука ќе завршам, посакувајќи ви на сите вам успех, добра и плодна конференција и секако се најдобро за вашата работа во иднина. Ви благодарам. Сакала накратко да ги представам нашите експерти и панелисти. Ке почнам со дамата Сандра Гавриловска, адвокатка и правна експертка, Саша Ордановски, политички аналитичар, и Александар Новаковски, правник, бивш председател на ДИКИ, односно правен експерт и адвокат. И би го замолила Джабир Драла за почитокот едно кратко обраќање. Ваша екселенцио, екселенци кои денеска дојдовте, колешки и колеги, драги представници на медиумите. Мене ми е особена чест да зборувам по еден ваков навистина инспиративен настап на амбасадорката, незината екселенција Алтхаузер, доктор Алтхаузер. И би сакал тука само да додадам, бидејќи веќе беа представени неколку цртички кои се однесуваат на нашите проекти, кои ги поддржува Германската амбасада, односно Министерството за надворешни работи на Сојузна република Германија. Сакам да ве подсетам на само неколку од многуте наши јавни настапи во изминатите 14 месеци. Прво и основно сакаме да кажеме, да повториме уште еднаш, дека услови за слободни избори се императивот и дека датумот ни оддалеку не е услов, туку тој доаѓа откако условите ќе се исполнат. Денеска поканивме тројца од повеќе експерти и експертки со кои сме биле во комуникација и чии гледишта сме ги објавиле и до денешниот ден практично и ќе продолжиме така. Но единствено ќе може да се дојде до датум за слободни избори во Македонија, ако ниту еден денар јавни пари веќе не биде злоупотребен. Ако ниту еден административец во Република Македонија не биде под притисок да мора да полни автобуси и комбиња за да исполнува партиски агенди. Ако ниту еден медиум повеќе или ни еден новинар или новинарка не се под притисок да бидат во позиција на мегафони. Само тогаш ние ќе можеме да кажеме да, има услови за слободни избори. Избирачкиот список, како што видовте, а како што ние веќе со години наназад алармираме на вистина на сите звона, е во катастрофална состојба. Не сакаме да покажеме само на еден виновник, бидејќи не е само еден виновник, и тоа верувам дека ќе го слушнеме и денеска од уважениот господин Новаковски. Меѓутоа, може да се постигнат условите, ако се работи вредно, ако има политичка волја, и ако нема интерференца на политичката, на политичките партии. Ако тие се придржуваат кон договорот од Пржино. Само бараме да се придржуваат до тоа кое го подпишаме. Ништо повеќе и ништо помалку. Сандра, вашето прашање е диагноза за всевкупната политичка состојба во Македонија по велата. Обштата состојба во Македонија се темели на најсериозната политичка криза на државата од 2001 година до сега,
што е веќе утврдено и во извештајот на Европската комисија за Македонија за 2015 година. Актуелната политичка криза несомнено влијае на македонскиот демократски амбиент и истиот го изобличува до степен на искривена реалност или илузија. Таквата драматична состојба на политичката криза во Македонија, меѓу другото, рефлектира автократско и строго партиско владење, како и фрагилна и прилично анемична демократија. Од правен аспект, изгубените демократски вредности имаат домино ефект врз севкупното функционирање на отподамна и онака немногу функционалниот правен и правосуден систем во Македонија. Сведоци сме на тотално владење на репресија наместо владење на право, на масовно непочитување и кршење наместо почитување на законите, како и на бесрамно корумпирано наместо независно судство, зашто потврда се и последните случувања поврзани со одлуката на институцијата Уставен суд, како преседан со сериозни правни и политички последици, со што сметам дека на крајно силиджиски начин, по кој знае кој пат, се манифестира со Уставот забранетото мешање на извршната во судската власт. Во тој контекст, без почитување на Уставот и на законите, како и во отсутство на правна заштита и правна сигурност во сите сфери на обштественото живење и делување, грубото кршење на основните човекови права и слободи, како и сериозното загрозување на слободата на медиумите и слободата на изборите, представуваат, колку абсурдно и да звучи, една логична последица на лошото однесување на актуелната власт и на нејзиното несовестно и недомакинско менаџирање со државата. Господин Ордановски, медиумите, како еден од двата најголеми проблеми со кои се носи договорот од Пржино, се на мртва точка. Како ќе оцените состојбата и дали има излез од овој проблем? Во средината на 90-тите отидов кај господинот Григоров за да подготвуваме интервју за неговиот председателски настап на телевизија. Истото тоа се случи со господинот Любиша Георгиевски. И викам, господине председателе, јас би сакал да го отвориме разговорот вака и вака, а тој ми вели, господине Ордановски, прашите вие што сакате, ја ќе ви одговорам секако тоа што ја сакам да ви кажам. Така што убаво за медиумите, ама ја ќе направам прво еден друг мал вовет и благодарам многу на многу адекватниот, не само инспиративен вовет на госпоѓата германски амбасадор и на колешката Сандра. Но би сакал да констатирам дека Македонија легува во последната фаза на нешто што се нарекува модел на суверена демократија, кој што власта, кој што господинот Груевски и неговата партија се обидуваат наназад 10 години да го инставираат во Македонија. Оваа теориска бесмислица, суверена демократија, е една доктрина која се измисли пред 10 години во 2006 година во Русија, за да се оправда начинот на владењето на господинот Путин. Таа подразбира дека демократијата е сведена на една многу елементарна и би рекол една антиквитетно толкување како власт на мнозинството. При тоа мнозинството се изедначува со народот. Ја гледаме таа, да кажам, голема врска со тоа што господинот Груевски веќе со месеци на нас го говори. И дека народот, односно тие што него го представуваат, ерго господинот Груевски, е тој кој што ќе толкува демократијата, бидејќи во тој модел на суверена демократија не постојат стандарди меѓународни за тоа што треба биде демократијата. Туку сите стандарди ад хок се смислуваат и се толкуваат од страна на тој што е на власт. Тоа се прави со различни методи, тие методи се надгласувања, менувања на сите независни тела во смисла на партиски извршни органи, тоа се прави со едно наметнување врз се што значи независно размислување, критичко размислување во државата.
Тоа понекогаш добива насилни димензии, ако треба да се истераат со специјална полиција, пратениците од парламентот се истеруваат. Тоа понекогаш значи кршење на еклатантни, не само законски, туку и уставни одредби, како што сме сведоци денови и така натаму. И тоа е во суштина еден модел, суверена демократија, на еднопартиско демократско владење. Значи, постои една партија која што ќе ги толкува стандардите, не постои нике, тоа е во суштина еден антизападен, антимодерен систем на владење и тие гледаме како доаѓа до врвот на тој, да кажам, во суштина пак ќе кажам, бесмислен теориски модел кој што се претвори во доктрина на авторитарните држави, кои што денеска се повеќе ги има во светот. Тој модел подразбира дека наративот мора да биде високо контролиран. Тоа значи не може да се дозволи медиумите да бидат слободни. Бидејќи суштината на наметнувањето на едната партија врз целото општество, на комплетното партизирање, потоа тој модел се разбира во своите деструктивни фази, влегува во една тотална корупција и злоупотреба на милионски суми, кај на се работи за стотици милиони. Бидејќи во суштина на врвот на таја елита која што владее, застанува една мафијашка структура која што ги цеди соковите на државата, подпрена врз својата партија која што е комплетно клиентелистички, да кажам, интегрирана во општеството. Во таков модел на владење нема слобода на медиуми. Тоа што се случува кај нас е токму тоа, значи партијата на власт која што е една единствена и така натаму. За момент заборавете дека има и албански коалициони партнери, бидејќи тоа е истото тоа, само што е, како да кажем, двоглав орел или двоглав лав, ако сакате се едно, тоа сепак на крајот е една структура партиска која владее. И таа не може да трпи никаква критичко разгледување на тоа што они го прават. Ниту како последица, ниту како подготовка во владењето. Затоа во Македонија слободата на медиумите е суштината на прекршувањето на она што се нарекува либерална демократија. Тоа е оваа недостатна дебата за кој предупредува германската амбасадорка, која што кај нас трае со години. Погодите вие, господинот Груевски не излегул на дебата со години. Тоа е нешто што е потполно несватливо во било каква демократска земја. Господин Груевски дури и денеска не се поврзува со никаква негативна вест во јавността. Значи, тоа е само тука за да отвара чешми и огради, да тура темели на некакви фиктивни странски инвестиции. Сите лоши вести, сите кршења на законите, сите злоупотреби се други за тоа задолжени. Од председателот Ѓорги Иванов, кој што ќе направи вовет на антизападната, анти, да кажам, една мигрантска тема, како што тоа се го победуваат на голема врата, до потребата да, замислете, се аболира криминал, направен по повод избори во една демократија. Значи, либералната демократија е представнички модел, каде што се владее со избор на представници, каде што луѓето се представени во власта на попат на избори. Ако вие го аболирате криминалот кој се прави на тие избори, вие практично ја уништувате демократскиот модел со кој треба да се владе. И доаѓаме до ова суверена демократија на Путин, во која што изборите нема проблем, ако сакате секоја втора недела ќе правиме избори, бидејќи изборите се високо контролирана работа, а ние сега тоа гледаме што значи преку избирачките списоци, преку состојба во медиуми, преку оваа, да кажеме, една огромна криминална организација која што раководи и раководела со Македонија со години. И заради тоа контролата врз медиумите е нешто што не сме никако да се испушти. Инаку, гајте, нема е проблем на ВМРО-ДПМНЕ да се договори за некакви промени кои што во наредните два месеци би требало да се случат доколку сакаат да има избори на 5 јуни во однос на медиумите. Проблемот е што не сме да се испрати ни сигнал, нити мала трунка на подготвеност да се разговара за таа тема. Значи, ние сме свесни дека што и да се направи за два месеци е тешко да се смени расположението во јавност или да сега наеднаш доживееме процут на демократска јавност во која што ќе дојде до дебати, до соочување на ставови и така натаму и така натаму. Не. Мора јасно да се стави до знаење дека тоа не поминува. Не поминува дури ни во најформална смисла, затоа тие не се согласуваат на никаква дискусија околу демократизирање на условите во кои што работат медиумите. Господине Новаковски, избирачкиот список е во многу лоша состојба. Дали можеше се тоа да се заврши побрзо, по-квалитетно и како? Добро, јас прво да се заблагодарам на Граѓанската асоциација ЦИРУ за поканата и со така би сакал да ги поздравам
на екселенцията и присутните во салата. Јас ќе се обидам во 5 минути, а би започнал со изјавата, бидејќи ќе се надоврзам на избирачкиот список, мислам таа тема е сега многу актуелна и не знам кога не била актуелна, но ќе се обидам за кратко да дадам своето мислење, а се согласувам со господинот Ордановски, тука е еден апел до медиумите, бидејќи ние имаме веќе започнато медиумска војна, а изборите не се распишани. Тоа го осекам на своја кожа и одлучив од сега да присуствувам на вакви дебати и директно во живо. Све друго, мислам дека е невозможно во моментов. Бидејќи секој си ја представува ситуацијата во молк на институциите надлежни кои треба да соберат храброст и да соопштат, ние доаѓаме во ситуација да се користат различни информации и од тоа да се креира состојба за една многу, многу важна тема. Значи, аз ќе започнам исто така со... ние имаме светски ден за изборите, кој е во февруар, првата недела, секој четвртак. Ние во изборна година тој ден не го обележавме. Тоа покажува колку сме свесни за важноста на овие избори. Исто така би сакал да цитирам мојата изјава која на светскиот ден дадена 2 недели пред мојата оставка, во која кажувам све кратко дека се надевам ќе биде изворно пренесено, викам ќе биде несериозно доколку не најдеме сила и политичка волја да ги донесиме измените, да ги поставиме сите услови за фер и демократски избори и да ги елиминираме сите забелешки од финалниот извештај на ОБСЕ и ОДИХАРА од 2009-та председателски и локални избори. А тие, според извештајите на ОБСЕ и ОДИХАРА, се досега може би единствени избори кои се оценети согласно сите заложби на стандарди донесени од европските органи. Зашто ние имаме задолжителни, имаме незадолжителни, меѓународно задолжителни стандарди во кои едно од главните, за да се обезбеди еднакво и универзално право на глас, е избирачкиот список. После 2 недели од ова изјава истоја на дополнав дека, мислам во истиот ден, дека без заедничка доверба и респект ние креираме атмосфера која не е добра за изборниот година и создаваме амбиент во кој не е можно да се воспостават слободни, фер и демократски избори. После ова изјава за 2 недели јас дадов оставка и сега би се довезла на сегашната ситуација. Тоа се поминати 5 години. Државната изборна комисија се уште не е изведена со официјална состојба на избирачкиот список и ние сме соочени со една ситуација во која имаме информации за над 300.000 фантомски гласачи, имаме информација дека ситуацијата не е толку спектакуларна и очекуваме во текот на денот, ко помрен мој информации, ДИК да изразе со официјална информација за состојбите од крстената проверка. Во однос на избирачкиот список. Избирачкиот список е превземен од Државната изборна комисија 2010 година, но од Министерството за правда, но се работи само за техничко превземање со вработените. Државната изборна комисија де јуре од тоа време е надлежна за избирачкиот список, но без соработка на сите овие други опатени во оваа фаза, Државната изборна комисија во овие период не можела многу да допринесе за квалитетот на избирачкиот список, но па факт е дека располагала со капацитет човечки, со многу се спекулира, но Државната изборна комисија, кога јас бев председател, имаше само 10 вработени професионално,
Сега има над 100 вработени и затоа мислам дека треба да дадат одговор дали ова состојба на избирачкиот список, која во неколку изборни цикуси има приговори, а тоа се изборите 2013-2014, пред тоа нема официјален, не сме правници, официјален приговор за избирачкиот список, ниту од партија, ниту од граѓанин, ниту од било кој друг експерт која пратил таа материја. Значи, се имаме една ситуација во која уклучени се во избирачкиот список и странски експерти и домашни. Значи, повторно улогата за расчитување на оваа состојба е ставена во рацете на лидерите на политичките партии, бидејќи тие одлучија да направат прочистување и сега наименуваат свои експерти, кои експерти треба да соопштат на јавноста дали е точна оваа бројка, а тргнуваме од главниот стандард, избирачкиот список мора да е точен. И тоа е главен стандард, еден од 20 стандарди за избори. Ние во овој период другите стандарди не сме ги не споменале и во тој однос јас се согласувам, не знам дали се креира атмосфера за добри избори или не. Списокот, ако Државната изборна комисија со ресурсите кои се даени го прочисти, мора да соопшти која е состојбата, колку имаат право на глас и после теренската проверка една барем од дилемите може да се отклони. Верувам, ке се отклони, а за водно спрашањето што се правило во овој изменен период, вие ве молам, имате неколку председатели бивши, после мене, кои го ажурирале списокот и исто така може да повикате на една дебата дали списокот бил ажуриран или не бил. Исто така само на крај би завашил дека мислам дека брзо ќе излезе Државната изборна комисија со информација, но прашањето е и во однос на експертите кои се уклучени во прочистување и составот на ДИК, ме плаши дали ќе можат да одговорат, бидејќи повторно имаме 6 партиски членови во комисијата, имаме тројца експерти кои мислам заедно со експертите од присутниот експерт главен кој е за избирачкиот список во 2011-та има крајот на 2010-та изготвено што треба да направи државата и Државната изборна комисија за избирачкиот список. Значи 5 години тоа се 3 изборни цикуси. Значи, јас секој пат сум отворен за дебата за избирачкиот список, но јас увид во избирачкиот список во трите изборни цикуси немам, но ви кажувам дека пред 2013 немаше официјално жалба согласно изборен законник во однос на избирачкиот список. Но сега ќе видиме состојбата и ако се врати малку довербата ќе е добро. Довербата кај избирачкиот список со вакво известување, со молк на институциите, не може да се врати. Тоа ве уверувам. Здраво на сите, јас сум Билјана Иверет, цивил. Ме интересира како правници, каде да се обратат граѓаните врз кои што се вршат политички притисоци? Добиваме извештаи дека нели сега ги собира со автобуси за додат на протест. Каде да се обратат тие луѓе, како да побараат правна помош за да се заштитат? Ви благодарам. Многу, значи, кога ги споменав забелешките од официјалните извештаи и новци од ИХР, една од главната забелешка која се појавува интензивно во трите изборни цикуси задни, согласно официјалните, значи конечни извештаи на ОПСЕ од ИХР, е запашување на граѓаните притисоци врз гласачите. Во однос на некој посебен закон,
Не имавме консултации со врвни експерти од ова област, барем кога соработувавме преко Европското сдружение за избори. Не се најде специален закон за ова тема, но државата има закони и кривични, и прекршочни, и изборен законник, и тоа треба да го пријават официално пред надлежните. Тоа е во време на избори, Државната изборна комисија, во време, тоа е, например, пред надлежните судски органи, но недовербата е толкова голема да јас мислам граѓаните официално, ако сами не пријават лично и персонално, не може тука никој да реагира. А такво нешто, ви кажувам, не сум до сега добил кога бев дел од изборната администрација. Значи, ниту партиите официално, како правна процедура, не го имаат прокренато пред надлежните. Ево, овие четири кои би кажале релевантни политички партии, ако ги приметите лидерите, тие се дел од изборните процеси колку години. Не знам дали знаете, од 90, некои се од 90-та имаме пример. Не, од 90-та може би не или како подпредседатели, но официално правна процедура јас не сум забележан. А единствен начин е тој кој ви го кажа. За закон не се најде решение. Благодарам. Али кривичниот законник е јасен. Тука има прашање. Да го чекаме следното прашање. Вистинско прашање, кој да се отрегат судиите на Уставен суд, кој им прават притисоци? Кој градите? Добар ден, Никола Здравковиќ од 24 Вести. Говориме за пречистување на избирачки список, меѓутоа 14 години Македонија нема спроведено попис. Во поглед на изборите, дали пречистувањето на списокот и сите негови фази, вклучувајќи и теренската, може да биде некоја релевантна верзија која што ќе даде конкретни резултати, колку луѓе имаат право на глас, каде тие луѓе се наоѓаат, за да се установат подобро оние резултати кои што ќе излезат надвор од рамките. Значи, ова прашање се поставува повеќе пати, мислам, фала за прашањето. Јас ќе кажам мојот цврст став кој го имам, кому многу не одговара очигледно во оваа атмосфера, не е за вас, мислам, обшто. Значи, имаше една дебата и на една телевизија каде експерт од бившиот статистика многу солидно ја објасна оваа материја, која се поклопува со моето мислење, дека пописот нема директна врска со избирачкиот список, тоа ви уверувам, но пописот, кога ќе се организира, може да биде корисен со оглед на средствата кои се трошат за еден попис за одредени теренски проверки. Тоа е да. Но за да се добие точен, значи терминот е точен избирачки список, од страна на експертите, јас бев дел од таа експертска група преку Асоциацијата на Државните изборни комисии на Европа, тие го споредуваат како јабулко и портокал. Затоа што нашиот закон за попис дека не се попишува ниеден граѓанин кој е над една година во странство. Е сега, во тој смисол не може да биде корисен. Корисна ќе биде оваа постапка која сега се спроведува, значи и теренската проверка од пријавите на граѓаните. Но пописот е задолжителен. Сите направија попис во светот, освен ние. Значи, мора да го направиме, но не може да биде точна база за избирачкиот список. Јас само би се надоврзала на коментарот на колегата Новаковски и би кажала дека точноста на избирачкиот список во моментот најмногу зависи од усогласувањето и ажурирањето на податоците за граѓаните кои што имаат право, избирачко право или право на глас, а кои што треба да се обноват и превземат од евиденциите на надлежните државни органи. Со самото усогласување на податоците, односно нивното ажурирање, ќе се добие реална фактичка состојба на избирачкиот список. Јас сум агроном Биба од Албански театар.
Би сакал да прашам каде лежи одговорноста, дали е во Сенатот, во Собранието или кај плебејците, значи цивилното обшедот си граѓаните. Ке искористам тоа што се спомна од незината екселенција, која што за жал за мене ми спомна 5 јуни господна Игор Стравински, денеска е 17 март, 260 дена плюс 2 дена, 260 години плюс 2 дена од случката во Римскиот Сенат со Цезар, ке се надоврзам на Цезар цар Путин, господна почитувано од Сашо Ордановски, и ке спомнам 300.000 фантомски гласачи од господин Новаковски. И кога ке спомнам за 300.000 фантомски гласачи, тоа ме подсетува на албанска, имаме на легенда албанска за која донесе Долентина, одржавање на албанска деса, значи станува од зад гроб и ја носи Дорантина и се вика «Кеми пас, кеми па, хеци векори матаджал, хипурм бита нјетин кај». Сме виделе, не сме виделе, оди мртвиот, значи фантомот, со живиот качени на исти конј. Е сега, јас би прашал дали треба да овој новиот, или ке речам, тоа се десни 44-та година пред наша ера, синот по дух, обучен од Цезар самиот Бут, рече дека јас би сакал да постапам така како што бев обучен. Кој е Брут прво и што уште не ми јасно. Се вели, if it walks like a duck, if it looks like a duck, if it quacks like a duck, then probably is a duck. Значи, каја е одговорността? Дали е горе во Сенатот или кај плебејците? Добро, овие прашања од обшта култура, вероятно. А во суштина се работи за претходното прашање околу избирачкиот список. Ние живееме во земја во која што е длабоко, темелно подкопана довербата и позицијата на институциите. Кога институциите кои што се представнички не функционираат, а тоа не само што ќе го видите во анкетите кој било со години наназад, туку де-факто не функционираат, тогаш имате голем проблем. И тогаш прашањето за тоа каде е одговорноста е политичко действително прашање. Видите, ако е одговорноста во институциите, има институционален пат како таа одговорност се истерува. Ако одговорноста се измести во цивилното општество, или, како што вие велите, кај плепсот, тогаш се плашам дека сите одговори нема да одат низ институциите. Некои одговори ќе се прелеат надвор на институциите. Например, недвојбено беше констатирано дека за состанокот на господинот Груевски кај американскиот подпредседател се платени, барем според тоа што се објави како недвојбен факт, 1,7 милиони долари, иако некои извори велат дека таа сума достигнува до 3 милиони, 1,7 милиони долари подпишани во договори од сегачниот технички премиер. Ви имате во државата најмалку 5, а може би и 10 институции кои што се задолжени по службена должност да испитаат од каде се тие пари. Значи, од обвинителството преку агенции за перење пари, финансиски полиции, Државна антикорупцијска комисија и така натаму, каде што имате најмалку 5 закони во кои што тој тип на финансирање е санкционирано. И каде што по службена должност, не само по допрен глас, кој што е законска обврска, туку и по службена должност, по некаква професионална и совест, некој од овие 5 институции мораше да чукне на вратата на ВМРО ДПМНЕ и да праша, многу лово, браво, сте се виделе, легитимно лобирање, се е во ред, од кај ви се 1,7 милиони долари? Тоа е пара кој во Вашингтон е голема пара, а не во Македонија. И ви имате
апсолутно изостанување на каква било реакција од официалните институции. И сега што правиме? Пазите, тоа повлекува на првите луѓе од институции кривична одговорност. Значи, предпоставка е дека еден ден кога ќе профункционира правната држава во Македонија, може би ќе биде второстепено важно да видиме од кај му се навмро парите. Ќе биде поважно да видиме зошто јавниот обвинител не отворил постапка за тоа. Зошто Државната антикорупцијска комисија не отворила постапка? Или ако отворил бе, ние не знаеме. Но бидејќи ова е многу важна тема за општеството, би требало да знаеме. Значи, да се вратам повторно на овој генерален контекст. Во таква ситуација, кога немате никаква доверба кон институциите, потоа доаѓаме во ситуација да можеме да дискутираме за неинституционално решавање на проблемите, што е една многу опасна, рискантна и неизвестна фаза во која што влегува Македонија. Бидејќи на вистина, за да се додоврземе, и не знам дали ќе продолжиме во овај формат на прашање-одговори. Да, само за да одговорам на ова, да не избегнам. Видите, стварно се поставува прашање, има ли смисла да се оди на избори на 5 јуни, кога Уставниот суд току-што дозволи аболиција за суштината на демократијата во Македонија, местење избори. Јас, например, не верувам, ја не сакам сам да кажувам одговор на тоа прашање. Меѓутоа, тоа значи дека практично пораката е јасна. За два месеци, ако излезе на 5 јуни, не се секирајте местните избори, председателот тука, председателот кој инаку е странка во спорот, бидејќи се работи за кривични одговорности, осомничени луѓе и за неговиот избор. Тој е биран на истите избори кога се местени парламентарните избори. И сега имате таков флагрантен, епски судир на интереси. Председателот треба да аболира за собственото евентуално злосторнички изведен процес на избори. Тоа мислам дека не може да заврши добро. А мислам дека граѓаните, како граѓани, го положија тестот, ако земеме задните изборни циклуси сметано од 2002 па до сега, како граѓани стварно не може да направат организирано нешто околу изборна измама без координација со политичките партии. Ви тврдам дека ниеден граѓани нема интерес. И сите избори, освен 2008, кога ДИК ги поништи, јас бев член тогаш, огромен број гласови, значи, вие имавте полнење кути, одговараа некои луѓе инцидентно со процесуирани кривични дела, осудени, но кој ги организира тие луѓе? Никогаш никој не сноси одговорност. И во тој смисол мислам дека и начинот на овие независни институции, видите што се случува. Вие Државната изборна комисија, секоја измена на закони ставате уште 10 надлежности. Каде се антикорупцијска? Каде се медиумите, Совет за радиодифузија, како го века, агенција за медиуми по ново, Совет за радиодифузија? Јас во целиот мој мандат со нив имав конфликт, ќе ви кажам. Бидејќи за било каква активност, те бараја Државната изборна комисија да превземе. Јас се плашам, без разлика, значи, ако Државната изборна комисија имаше 10 вработени, сега има околу 150, верувајте, постојанен работен однос со подрачни оделенија. Повторно не може да ги превземе овие надлежности. И вие во законот имате едно прецизирање. Државната изборна комисија е единствено надлежна. Ништо друго измена немате околу избирачкиот список. Единствено надлежна. Значи, повторно Државната изборна комисија, добиените бази, вкрстено, во колку нема независни институции кои совесно ќе ги достават податоците, ќе биде работата со теренската проверка да утврди дали тие пријави се во ред или не. И не би спекулирал, значи, бидејќи по моја информација, Државната изборна комисија се уште не ја има заклучено седницата, и нема ниту еден официјален податок
за состојбата на избирачка список. Се надевам дека ќе има. Јас само во контекст на ова не бев присутна, меѓутоа добив некои информации дека Државната изборна комисија членовите се имаат сопнато и не е прифатен извештајот за ОТАВ крстена проверка. Што ова сега значи? Дали се покажа дека крстената проверка не ги дава резултатите кои што беа посакувани и на што се имаат сопнато членовите? Дали се спорните гласочи? Може. А видите, јас тоа во едно интервју кажав и напоменав неколку прашања на кои Државната комисија треба да внимава, ги немам пред себе. Да, јас немам таква информација, али верувам дека може да дојде до тоа и реално е да се очекува. Зашто? Прво, во законот стои, значи, јас зборувам сега како е закон. Значи, не зборувам како треба да биде. Никој не ме консултирал, ни мене, ни се надавам по широката јавност. Видовме кој беше на пржинските договори главен консултант. Јас сигурно сугерирале нешто добро и странските експерти кои ја познаваат меѓународната проблематика, али не знам колку ја познаваат домашната проблематика. Сигурно директно не, бидејќи ги гледате во извештајте, не може ОПСЕ и ОДИХР со сета почите се повикани по покана на државата, но тие не може да се мешаат во сугерирање што треба да се направи. И имавте изјава која демантира мислам еврокомисарот, која беше казано дека ќе дава препораки ОПСЕ има кор тим тука главе. Не може. Значи, Државната изборна комисија ќе се сопне околу бришење на податоците со вкрстените податоци кои имаат државјанство, некој им го дал тоа државјанство, сигурно не е Државната изборна комисија. Не ме сваѓа да е погрешно. Јас сум вистина изненаден, јас имав надпис во еден неделник, кај што го напаѓам председателот на ДИК, а со мене никој не се слушнал по телефон. Значи, се создава атмосфера. Тие луѓе треба да се остава да ја завршат работата, но ќе имаат проблеми, верувајте. Значи, прво имате 6 члена кои се партиски таму. Тројцата експерти се како експерти избрани на оглас. И сега, како ќе се усогласат тие бази на податоци, кога во законот стои дека се води спрема регистарот на државјани? Точка. Значи, избирачкиот список се води спрема регистарот на државјани. Ние имавме прочистување на избирачкиот список на кој присуствува амбасадори лично и една невладина организација и изјавовме со податок некаде 22-3 илјади погрешно запишани. Тој процес треба да продолжи до редовните избори 2012. Се случија предвремени избори. Повторно медиумите извртаа приказната дека председателот кажал дека е точен избирачкиот список. Не е точно. Земјите е изворно. Не може ни еден список да е точен. Наченките на Европска унија не се точни избирачките списоци. Но треба да е коректен. Имате голем број миграции. Во Германија имате предвремено гласање 3 недели за да се исполни цензусот. Ама до вербата каде е? Каде кај нас да се дозволи 3 недели? Знаете кој хаос ќе биде? Значи, кој ќе верува на Државната изборна комисија и избирачките одбори? И да не должам, значи, долга е само ова сторија. Ви верувам дека ќе имаат проблеми и се надевам дека ќе ги надминат, но да не дојде со прегласување да ги надминат, бидејќи ако ги надминат со прегласување, како ќе ние веруваме во избирачкиот список, па макар бил коректен. Бидејќи тој пак ќе биде изложен. И она апликација. Јас не бев против таа апликација, но требаше, мислам, да е покоректна. Да се даде од ДИК повкрстени податоци апликација. А не апликација која беше по статистика и сега никој не стои за таа апликација. И ако се точни тие податоци кои преуват граѓаните, повторно треба да го соопшти ДИК. А бришење на државјани ќе му оди многу тешко, бидејќи МВР треба да ги поништи државјанствата. Не може ДИК да поништува.
Исто и за пустет. Не може дик да ги бриши од список. Треба некој да провери како е издадено живалиште, како престојувалиште. А кој е за тоа одговорен? Специјалниот девеќе... Се согласувам, но специјалниот ќе ја води работа, се надевам и понатака. Не, добро, мислам, полицијата е друго, него рокот за обвинителни акти му е 18 месеци на специјалниот обвинител, така? Значи, ние избори, ако имаме, ќе си продолжи таа поставка. Зборувам за сега, како ќе се врати довербата, зависи од дик, али стварно од крстените податоци може голема забуна. Која е терапијата, односно решението за оваа ситуација? Со оглед на неспорната политичка криза, од правен аспект, зборувајќи исклучиво од правен аспект, сметам дека постојат повеќе предуслови за да може да се излезе од политичката криза и да се ослободат не само институциите, туку и самите граѓани од притисоците и контролата на власта. Во тој контекст, како предуслов за излез од кризата, сметам дека се измените и усогласувањата на избирачкиот список, за кој што и пред малку се збореше. И тоа не само во согласност со ажурираните податоци од евиденцијата за државјанство, туку и во согласност со податоците за граѓаните од матичните книги, евиденцијата за живеалиште и сите други службени евиденции кои што може да се добијат од надлежните органи. Исто така потребна е измена и дополнување на изборниот законик и тоа со одредби за привремено запишување во избирачкиот список на гласачи надвор од местото на престојување, а со цел да се избегне она потреба од активна регистрација на гласачите. И исто така сметам дека избирачкиот законник треба да се дополни конечно со прекршочни, односно казнени одредби за сите оние субјекти кои учествуваат во изборниот процес, а кои што нема да ги почитуваат своите обврски кои што се предвидени во избирачкиот законник. Исто така, како предуслов за излез од кризата, се и реформите на изборниот модел, за кој што сега веќе е и премногу доцна во конкретната ситуација да се зборува, но тие реформи би овозможиле плурализација на политичката сцена, како изголемување не само на политичката, туку и на моралната одговорност на народните представници. Па е во крајен случај воспоставување на една внатрепартиска демократија која што очигледно недостасува. Предуслов е и треба да се корегира, односно да се инсистира на законско и транспарентно работење на државните институции, како на обичните, така и на специјалните, како и на политичките партии. Законско и транспарентно финансирање на изборите, односно на изборната кампања, и тоа без средства од буџетот на РМ, без средства од буџетите на општините и на градот Скопје, како и без средства од јавните предпријатија и установи. Секако ослободување на медиумите од притисоците на власта и транспарентни извештаи на сите печатени радиодифузни медиуми за рекламирањето на учесниците во политичката кампања. Во контекст на обидот за изнаоѓање на решение за прашања од кои што зависи судбината и обстанокот демократски на Македонија, беше создаден и пржинскиот договор, кој што само би го искоментирала од правен аспект, како договор кој што всушно значи еден облигационен или обврзувачки однос на учесниците, кој што подразбира дека сите учесници во тој договор, сите договорни страни, треба да бидат рамноправни, совестни и честни, и истите да имаат интерес да го исполнат договореното исклучиво во интерес на граѓаните на Македонија. Кога реализацијата на овој пржински договор би се остварила во вистинска правна смисла, тогаш
мислам дека и би можеле да и би се видел излез од политичката криза. И во однос на учеството на граѓанскиот сектор, мислам дека несолнено е и влијанието и улогата на граѓанскиот сектор во будењето на македонската свест, како и во надминувањето на настанатите проблеми и обштествени девијации. Граѓанскиот сектор и поединечно и заедно сметам дека укажува на непостоење на политички диалог, на постоење на ниско ниво на политичка култура, како во однос на основните загарантирани човекови права и слободи, корумпираноста, нетранспарентноста, криминалната злоупотреба на власта, функционирањето на јавните државни институции исклучиво во интерес на власта и владеачката партија, контролираното медиумско информирање, ерозивниот изборен процес и многу други теми на кои што постојано се укажува од страна на граѓанскиот сектор и кои мислам дека има ефект кај граѓаните. Господине Ордански, како е влијанието на работата на СЈО? На Сандре треба 10-15 минути само да го наброи регистерот на работи што треба да се направат. Замислете како тоа се изгледа во пракса, веројатно 10 години за да се стигне до тоа. Јас, за жал, не мислам дека недемократска власт е подготвена да падне на избори. Бидејќи не сум видел до сега искуство во светот каде што овој тип на организирано криминални структури губат избори. Сум видел разни други модели како паѓаат тие власти, меѓутоа не на избори. Второ, ме прашувате за СЈО. Суштината на специјалното јавно обвинителство е напорот во Македонија да се направи барем еден камен, една цврсто место на кое ќе може институционално да се нагази. За да таму тргне приказната за реституцијата на демократијата. Бидејќи македонскиот институционален и демократски систем е распаднат, парламентот, комплетно судските органи, извршните независните тела кои би требало да работат независно, а не работат и така натаму, како некакво излежно решение во овие пржински преговори, се дојде до тоа да се направи макар една институција од која што би почнала ревитализацијата на демократијата. Како? Да таа институција токму се занимава со тие кои што демократијата ја донеле до ова ниво. И сега пак се враќам на приказната на одлуката на Уставниот суд. Одговорот на тоа е, ова се што го говорат колегите, се темели на тоа да имаме некакви кредибилни избори. Ако вие не можете да го истражите и докажете криминалот околу изведувањето на изборите, и ако председателот кој бил предмет е избран на такви избори, добива право да ги аболира оние кои што го правеле тој криминал, ние пак се враќаме на, не на почета, туку на минус позиција. И се повторно, значи, со една одлука на Уставниот суд е срушена интенцијата да се направи една институција од која би почнала реституцијата. Така што излезот ќе биде хаотичен, ќе трае долго, Македонија ќе биде земја со години нанапред во која што ќе има прва рикверс во процесите постојано. За жал, најуспешниот проект на досегашната власт е сепак заминувањето на веројатно 20-25% од населението во странство. Така што анекдотскиот одговор би бил кај излезот на аеродромата Александр Македонски. Тоа е вака најбрз и најефикасен излез. За овие други 1,5 милиони со се останати овдека, ова ќе биде еден мачен процес, кој што ќе трае веројатно цела деценија, ако воопшто тргне во некој правец кој што ќе овозможи да направиме реституција на демократијата. Гледате, не се малку вакви земји или вакви, како да кажам, државни, полудржавни, парадржавни ентитети во светот. Ентитети кои што не може да се распаднат заради околности кои што се регионални, стратегиски, вакви, такви и така натаму, а во кои што во суштина не владее правот.
и е мачно да се живее во такви, во таков провизориум на држави, бидејќи вие немате, речи се, никаква правна сигурност, бидејќи човековите права се прашање на толкување, а не на стандарди, бидејќи овој тип на суверена демократија путиновска за која говорев на почетокот, практично конституира една флотрантна ситуација во смисла на тоа кои ќе бидат нормите според кои ќе се однесуваме. Обштествениот договор секогаш на крај ќе го толкува канцеларијата на лидерот. Дали ќе успееме во овој напор, не знам. Јас лично мислам дека треба сериозно да се размислува за... Бидејќи стварно бесмислено е да се врзуваме за датуми за избори. Мислам, ја немам ништо против да биде 5 јуни, може да биде 5 септември, може да биде 5 јуни 2018, под услов да добиеме легитимни избори, каде што тие нема да бидат потоа оспорувани. Иначе, ако е работата да дојдеме до избори во кои што после некој страни ќе каже ја не се согласувам, то е исто како што сега се наоѓаме и како што сега сме од каде што тргнуваме. Според тоа, нема магични решенија, нема едноставни одговори. А, власта се обидува, мора да респектирате тоа што го прави. Тие сепак се борат за собствената кожа. Тие се во една демидж контрол ситуација веќе година дена наназад. Се ќе пробаат од крстови и двоглави овагли преку бегајци до, како да ги кажем, се што може ќе вклучат во апаратурата на обстојување и одбрана од тоа што може да ги чека. И по таа смисла, работењето на какви организации како што е цивил, видите, на крајот на криштата сепак постои едно големо освестување во Македонија. Денеска процентот на оние кои не знаат за што се работи е многу мал. Тоа е друго прашање, која страна бираат да ја поддржат. Тоа прашање може да има слоевити одговори зошто е тоа така, како што да речеме сигурен сум дека се слоевити одговорите на оние, да речем, на оној тажен собир кој вчера се собра во одбрана на Уставниот суд, сендвичи, автобуси, збунети изјави, аболиции на педофили и така натаму. Меѓутоа, во суштина, таа борба ќе трае во Македонија и ќе биде предмет на секој утро. Нема да, нема ни еден успех кој што ќе го постигнеме, како да ви кажем, и ќе победиме во еден ден. Тоа ќе биде предмет на една долготрајна дебата, борба за секој сантиметар од демократскиот терен. Ви благодарам, господине Ортански. Господине Новаковски, дали постои начин да се спроведат слободни избори во овие услови и кои би биле главните чекори кои државата, партиите и општеството би требале да ги преземат? А, добро, прво би прашал дали да зборуваме, пошто прашањето ќе мора долго време, дали да зборуваме за избори во 5 јуни или општо. Бидејќи едно е за 5 јуни, тогаш да помогнеме со некои мислења за да се стигне барем да се создадат одредени услови. Значи вака, јас исто сами од почеток, многу му беше интересен терминот кој го употребија при посетите овде во време на преговорите во Пржино, иако летен период се обидувавме малку да пратиме, бидејќи кај нас тоа ништо ново. А, мислам дека терминот кредибилни јасно кажува дека долг е периодот, што кажа Гановски, за да се создадат услови за фер и демократски избор. А за кредибилни, затоа ќе зборувам за кредибилни избори, кредибилен список, тоа е термин, мислам, резервиран за нас во овој момент. Имајќи во предвид и кој, јас немам ништо против да кажам, невладени организации кои се дојдени, кои се странски, мислам, домашните си работат тука, но се враќаат после пауза од 15 години и тоа не е случајно. А, и тие се уклучени директно. Ево само еден пример. Например, ова околу избирачкиот список е проект кој е направен 2010-та преку UNDP, а, со помош на UNDP, сега истиот се прави преку IFES. Значи, експертот кој треба да ја потргне работата, веќе да се заврши таа работа. Значи, јас се надевам дека ДИК за тоа ќе успее, ќе најде сили да состави еден избирачки список, кој ќе биде употреблив и да не биде изложен на одредени злоупотреби. Но главното, главното,
За да нема злоупотреба, ќе биде на изборните органи. Ние нив ги заборавивме, тоа се избирачките отбори. Веќе се создава сомнеш за податоците кои се добиваат од базата на податоци од државната администрација. Значи, тука ДК мора да внимава многу, многу внимателно, бидејќи е по случаен избор, но за да избирачките одбори кои се клучат, кои ќе ја спречат било која злоупотреба, то ве уверувам, бидејќи сите партии имаат членови во изборните органи, за жалост, помалите партии тука се изоставени. Значи, да не ја должиме работава, многу прашања се поставија. Ние имаме околу 20 стандарди за слободни, фер избори. Меѓународни, инкорпорирани во меѓународно право, имаме некои кои се на база на препораки. Македонија во својата повеќе партиска историја, да кажеме, во организирање на избори, оди три чекори напред во изборниот процес, три чекори назад и почнува од почеток. Ние имаме сега ситуација дека почнуваме од почеток. Сме имали ситуации на брзо распишани избори, кога ДИК морал да се мобилизира и да создаде услови во 2 месеци за избори. Но, сепак, клучната улога тука ќе имаат, повторно ќе кажам, политичките партии, дали ќе дозволат институциите да создадат услови за кредибилен изборен процес. Исто така, медиумите ќе имаат голем товар, бидејќи ако земемо некои земји, при поделба на власта, четврта власт, за избори ја споменуваат, значи, ги споменуваат медиумите. Значи, законодавна, извршна, судска, за да не ги коментираме тие, како ќе се однесуваат во овој период, како ќе се однесуваат во овој предизборен период, видејќи кај нас веќе се следат изборите и првичните оценки за амбиентот во кој се создава за изборите од 5 јуни, мислам дека нема да е добар извештајот, но треба да се поправа. Сепак сите, главната цел не е државата да излезе од оваа длабока криза и по мене постои шанса да имаме одреден коректен изборен процес, но ако Државната изборна комисија, Министерството за внатрешни работи, невладините организации, исто така во тој контекст би споменал ЦИВИЛ, бидејќи да не должиме за прашањето, значи, невладините организации кај нас имаат долга традиција. Јас долго соработував и во изборните процеси со ЦИВИЛ и мислам дека најкоректно знае која е границата, докаде, кои се стандардите за невладините организации. Не можете да се мешате во креирање на све, тоа не го прави ЦИВИЛ. Многу внимателно ја знае границата, бидејќи еден од тие 20 стандарди е цивилното општество и невладините. Не имаме ситуација да не може некој да наблюдува избори, да дава препораки, да дава коментари, да се меша во работата на изборните органи и на крај да дава оценка за изборите. Конечна. Не. Конечна оценка за изборите, за условите, дали имаме услови. Едно е техничко спроведување на изборите, друго е со креирање атмосфера за кредибилни избори, а мислам дека е прекасно да видиме оценката, дали можеме да дојдеме до оценка за потполно фер слободни избори на 5 јуни. Тоа ќе го кажат меѓународните наблюдувачи, но според моите оценки кои досега ги добиваме, задните извештаи из избори и ОПС и ОДХР многу предпазливо ги формулираат, а јавно се објавени. Значи, каде мислат и дали е постапено по тие препораки? Значи, повторно дојдовме да прекршиме едно од главните правила. Никогаш не треба да се прават измени непосредно пред изборниот период. 6 месеци. Во однос на неприфатените сугести, пред една година исто предлагавме дел од експертите
за тој попис, привремен попис на избирачи. Но никој не го предложи, мислам, официјално. Исто така имавме заактивна регистрација како преоден период. Никој не бара да се заскрие све под тепих. Тоа институциите треба да профункционираат и да има избори, ако има одредена критична маса, ќе профункционираат. Но во однос на активната регистрација нема да имавме проблем, барем за избори со избирачкиот список, кој сите знаевме дека е проблематичен. Но не се прифати тоа и сега мислам дека зависи, значи, од многу фактори, дали ќе се стигне да се создадат услови до пети да имаме кредибилни избори. Бидејќи не се почнат избори, значи не се распишани, а тек тогаш ќе биде најголемиот товар на Државната изборна комисија, медиумите, цивилното општество. А Државната изборна комисија, дента која ќе се распишат изборите, ќе биде заборавена за сите овие структури кои сега несебично и помагаат од различни интереси. Ви благодарам. Повелете со прашања. Едно кусо прашање за господинот Новаковски, но веројатно може би и другите експерти може да кажат мислење. Спомнавте различни проблеми што ги има избирачкиот список, нели бришење на државјанства не може да има, но еден од проблемите што ги воочивме е живеење на луѓе на конкретни адреси каде што тие луѓе не живеат, туку живеат други луѓе. Многу од граѓаните се жалат за тоа и ова мислам дека не е прашање на бришење од државјанство или не. Која е, дали можете да ни упатите која е постапката, која би била постапката за овие луѓе кои што може би се запишани на 2 и 3 повеќе адреси и гласаат на 2 и 3 или повеќе места? Благодарам за прашањето. Значи, немам дилема. Во колку избирачкиот список има еден граѓанин запишан на повеќе избирачки места, тоа е веќе изборна измама. Тука нема дилема. И нема тука, да, мора да се испита дали е тоа случајност, дали е грешка, дали е намера и кој е бројот. Значи, додека ДИК не излезе, верувајте, со официјален податок, јас не можам да ја знам состојбата, ова што го споменавте. Бидејќи, ако се пратат порталите, медиумите, ве имате толку различни податоци и сите се од неофициални извори од ДИК. Значи, денеска прочитав дека има 2900 фантомски гласачи. Така. Па ние 22 откривме кога не бевме надлежни за избирачкиот список. Значи, 22. Тоа беше и веднаш после тоа јас дадов оставка. Бидејќи немаше волја да се продолжи со избирачкиот список. Не бевме уште надлежни, немавме превземено базата, што е клучно за еден чист избирачки список. Но ДИК веќе ја има базата. А сега му е прецизирано и конечно стварно има услови. Дали ќе стигне временски, не ја знам. Одговорот на прашањето во однос на адресите. Значи, исто така многу лесно ДИК ќе провери со теренска проверка дали некои избирачи се запишани, значи факт е дека има запишано и од кои причини се водат на иста адреса, бидејќи ќе се провери решението за доделено живеалиште и прелистојовалиште. Значи, голема разлика е од тоа и ова да некој гласа на повеќе места. Но проблемот кој јас го гледам е дека изборните органи, избирачките одбори, задните изборни циклуси потфрлија. Значи, да спречат влез на некој со лична карта која не е негова. И трето, прв пат имаме приговор за избирачки список во последните циклуси дека не се запишани во избирачкиот список. Значи, ги нема, одат да гласат, ги нема во избирачкиот список. Ви, има еден друг и сега имате уште такви податоци. Значи, цели мест, граѓани кои ги нема во избирачкиот список, а имаат право на тоа. ДИК ќе провери дека тие 56 души на измислениот влез или во станот твој,
кои што се запишени, сите имаат лични карти издадени од МВР. Да. И што може да биде? Сите знаеме дека се работи за... Нема, чекайте се. ДИК ќе провери. И по проверката ќе констатира дека во законска процедура, за која сите знаеме, за која сите знаеме дека е изборна измама, се издадени 56 лични карти на иста адреса. И што ќе прави ДИК? Те прашам што ќе преди, ќе ги поништи ли? Не, прашањето е прашање. Ево да одговорам. Значи, ДИК, јас се согласувам дека тие се манипулации. Добри. И сега, ако некој е запишан, дека има случај каде со промена на адресите, по моји информации, дали се точни повторно шпекулираме, седницата во три продолжува. Добро, значи, не е во конкретно ќе ви одговорам. Значи има каде се сменали адресите, граѓаните ги променали и се појавиле на една адреса, например, 50 луѓе. Но оние кои намерно се запишани со нотарски акти по 50 луѓе на една адреса, ДИК не може да ги бриши од избирачкиот список, но ДИК, извини, ДИК има со измените на законот да поведе и прекршоцна, и кривична. Чека, и теја доаѓаме до одлуката на Уставниот суд. Ќе поведе прекршна и ова за изборна измама, и потоа ќе се јави председателот со аболиција и стопирање на постапката. Е, па сега нема, за тоа ви... Знам дека ви е намерата, но јас истото ми се не го делам. Вие знам намерата, јас тоа не го правдам. Одлуката на Уставен во ниједен момент не ја правдам, не ја коментирам, бидејќи не беше до мене прашањето. А јас сакам да ви кажам дека ДИК не може да ги избреши, но може да поведе постапка и некој треба да провери, бидејќи, ако до сега имаше пречка некој во МВР да провери, сега имате од опозиција министер за внатрешни работи, не заборавајте. И тоа може да се провери. Значи, сакам да се надоврзам, ви видите, нашиот проблем е многу поголем. Видите, ние имаме специјално јавно обвинителство кое констатира вмешаност на највисоките структури во МВР во фалсификување избори. Луѓето се во фаза на обвинување. Значи, ние не говориме за изборниот штаб во село Дебалде, кое што таму на бабата и дала не знам што. Ние говориме за фабрика на изборни измами правени во централните органи на власта, почнувајќи од МВР. И тоа се работи, затоа специјалното обвинителство покрива постапка за висока форма на организиран криминал. Точен е, Александар, твојот одговор. ДИК не може ништо да направи. Тие 50, 100, 150, 30 и така натаму, ќе ги оспори се важечки. Затоа сега треба да биде надлежен некој друг. Тој друг се вика во нашиот случај специјално јавно обвинителство. Туку што му ги одзема ингеренците, затоа што председателот ќе се јави и ќе го аболира процесот. Јас реков и во една друга дебата. Може би денеска можеме да очекуваме изјава на председателот на Македонија, во која што нема да ја коментира одлуката на Уставниот суд, но политички ќе изјави дека нема да ја применува за време на неговиот мандат. Добро, сега, вистина наивно е тоа. Значи, Државната изборна комисија има еден член, каде е надлежна и одговорна за организирање и спроведување на изборите. Не може да му убедите дека Државната изборна комисија 2013-та, матерно ви кажувам, имаше локални избори. На локални избори диаспората не гласа. Тогаш граѓаните од Пустец на некого не смета. 2014-та тие гласа се пријавија во дипломатско-конзуларните во Тирана, па на некоја партија и смета. И тогаш се отвори проблемот. Проблемот кога се отвори требаше да се реши. А не сега ги споменуваме и викате дека значи има институции, Државната изборна комисија според мене 2013-та има 1000 приговори по тој основ кои не се решени. И овој проблем имаше доволно период, но и овој ДИК по службена должност може нешто да превземе. Дали ќе превземе, ќе видиме. Јас не можам да одговорам. Само да кажеме на кратко, вртени си ја гризнавме опашката.
И затоа велам се, ние ќе излеземе на 5 јуни со една ситуација во која сите се согласуваме со најдобра намера на ДИК, која не постои, се разбира, бидејќи она е состав на разни намери, со најдобра и кога дури би функционирали и со сите расположени средства, заправо они не може да им го оспорат правото на 56 души, вака земам една цифра, кои што имаат лични карти издадени во валидна процедура да си гласаат таму кај што гласаат. И тоа би требало да се истражи, со истрагата која е сега абогирана, ние дојдовме во ситуација да не можеме ни да го истражиме. Имаме прашање, Джабир, од оваа страна, ако може прво. Е, тоа се вика правна несигурност од грандиозни рани. Дали мислите дека фали лична храброст? Затоа што Уставниот суд гласаше 5-4, можеше да биде 9-0, можеше да е 6-3. Но беше 5-4, значи ни фалеше еден само од тие 5 да се види во огледало и ќе беше 5-4 од другата страна, така да овие луѓе ќе може да седат дома неволадно. Значи има моменти кога само еден човек може да направи многу, само еден. Лаура Ковеси е специјалната јавна одметелка од Румунија. Значи нашава специјална не е баш многу специјална, е само копија на таа во Румунија. Дали Лаура Ковеси може да даде мало, како се вика, искуство? Видите, мислам, трагично е ова прашање. Демократијата не смее да биде прашање на храброст. Какво прашање е тоа да Уставниот суд има храброст? Уставниот суд не одлучува по прашање на храброст, не храброст. Одлучува по прашање на закони. Ако ние треба да очекуваме уставни суди да имат храброст, тогаш веќе се наоѓаме во една огромна, сива, опасна зона во демократијата. Зашто ја како новинар, мене ми приоѓаат многу луѓе и ми кажат, браво, храбар си. Без зашто јас во извршување на мојата професија треба да бидам храбар. Ја треба имам професионален, да не лажам у фактите и да го опишам контекстот доволно аргументирано, како што умеам и знам. Ние сме дојдени во ситуација во Македонија кога од државни институции се очекува храброст. Мислам, трагедија. Уставен суд треба да бидат храбри. Тури му пепел. И само да се надоврзам. Сосем е ирелевантно е во кој соодност е донесена одлуката, како што рековте, дали е 4-5 или е 9-0. Тоа е одлука на една државна институција која што без оглед на личните ставови да требаше да ги процени последиците од една таква одлука, особено во ваква ситуација. А личната одговорност ќе биде секако на оние поединци што ја донесува. Во контекст на само да не се, ДИК ќе се соочи најмногу со тој проблем. Јас не знам чиј предлог е таа комбинација, но ќе се соочи. Јас стварно немам информација, али прво, не се почнати гласањата, ево ова сажа. Значи, ке дојдат во такви ситуации. Ке има пред избори, ке има огромен број приговори. Тоа допарва ке го видите. А после избори, ке покаже денот на изборите. И тогаш ке се соочат партиските од една страна, како ке се поделат, па тројцата експерти и да гласаат, според сите прописи и според принципи некои демократски, ние тоа го правевме, дали ќе отворат кутии, дали не, бидејќи имате ве ситуација, не се отворени кутии 2013 и 14. За Лаура Ковеси... Па ние 2009, не знам колку кутии отворивме, а немаше некој официален приговор. По службена должност. Некам, тој ДИК исто беше по предлог на партија. Но нели одиме да унапредиме процесот, сега да не се враќаме назад. Едно време беа и судиите во дел од изборната администрација, аз бев член тогаш, како генерален секретар. Ви кажувам дека ќе се соочи со истиот проблем. Не е компарација со Уставен суд, но Уставен суд не сме да помисли, али очигледно нешто се случува. Значи имате поделба и све ќе биде, според мене, различно. 6-3 некако ќе биде коефициентот, зависи кого како му одговара. Неофицијално мислам дека е веќе договорена посета на Романската специјална обвинителка со цел да се сподели искуството со Само околу ова дилемата што беше за бришење на
овие во контекст на пустија државјанствата, па рече господин Новаковски дека ДИК не може да брише, не ДИК, него никој во оваа држава не може да ги брише државјанствата. Правната регулатива е таква да поясниме, државјанството може да престане само со отпуст. Е сега, во поранешната Југословенска држава можеше да се одземе. Имаше услов, сега сите демократски држави, државјанството може да се отпуст. Така да овие државјани веќе се запишани, а според постојната регулатива, изборното тело го сочинуваат граѓани кои наполнили 18 години, делова способност и државјани. Значи тие се државјани и ги имаат сите права во јавноста да не се прави таа манипулација дека треба се бришат, а тоа што се по 50 луѓе на адреси. Тоа е направено што овие луѓе имаат добиено државјанство, бидејќи закон за државјанство предвидува три начини. Таа натурализација може да биде редовна или обяснителна исклучителна. Овие луѓе имаат добиено државјанство во исклучителна натурализација. До 2004 година ваеше одредба кај што предвидуваше само да докаже дека се по потекло македонци. И не им се бара нити стан да имат, нити вработување, нити куќа да имат, нити адреса да имат. И МВРД нека до 97 година, нека 95% ги запиша и во главно се води на Димчен Бирчев, улицата на МВР. Сега ги ставија на други адреси. И тоа не е ништо спорно, овие луѓе може да гласат. Е, сега спорно е ако гласа и тука, и во амбасадата во Тирана. Два пати едно лице, ако гласа, тоа да. Иначе ова го има и во земја членка на Европската Унија. Нашите луѓе, десетици до кои ще имат во Бугарија државјанство, се по 50% исто на исти адреси во Софија и во Петрич и во Само. И сите тие гласаат. Значи, во земја членка на Европската Унија се прави истото и тоа е државна политика. Да го поясниме, да не манипулираме, дека што имаш по 50%, тоа не е злоупотреба. Тоа е државна политика, така се запишени на измислени адреси, бидејќи тие луѓе немаат тука нити станови, нити куќи, имаат добиено државјанство во една олеснителна процедура. Само со тоа што до 2004 година, значи, законот даваше можност луѓе кои што по потекло се македонци добиваат државјанство по автоматизам. Така да не е спорно тоа што се запишени по 50 луѓе на една адреса. Тие имаат право, а тоа прекршуваш одредби, дали е повреден закон за престојувалеше за пријава на адреса, тоа не е спорно од аспект на еве и во Македонија сите студенти што си во Скопје никој не се пријавува во МВР. Треба во рок од 3 дена да пријави живеалиште. Таа одредба предвидува прекршуваш станци, но од аспект на изборот тоа не е битно. Значи сите тие луѓе имаат право да гласат, посебно овие отпустети што се така толку актуелни, никој не може да им го спори правото или да им го одземе државјанството. Мислам дека, јас тоа го кажав пред да дојдете, значи не го спориме правото, него беше прашањето за други, кои се запишани по повеќе, да ДИК каже каде е проблемот. Нели по пријавите и спектакуларните најави по апликацијата, дека не за нив, него за многу луѓе, дека се запишани пријавуваат кај нив гласачи. Значи, тоа е таа дилема ДИК, а се согласувам, јас кажав пример, 2013 на локалните, гласа по општини. А парламентарните си се пријавија регуларно во амбасадата во Тирана. И тогаш некој не реагираше. Значи се реагираше само за локалните, тоа ми беше.